постојат бројни примери на веќе потврдени личности во сферата на бизнисот, обштественото и културното живење кои произлегле од генерациите на матуранти од овој образовен центар. Стекнувањето на висококвалитетни и долготрајни знаења го отвараат патот кон престижните високошколски институции. Нашата мисија е вметување на осознаени личности и колективни искуства во функција на создавање на квалитетен живот во кој индивидуата ќе ги негува и почитува основните животни вредности. Затоа, Средното општинско училиште Кочо Рацин од Свети Никола објавува конкурс за запишување на ученици во учебната 2013-2014 година. Во прва година ќе се запишат 374 ученици во 11 паралелки според наставните планови и програми за гимназиско образование, 102 ученика, 3 паралелки, 60 поени минимум. Стручно образование, земјоделско ветеринарна струка, 204 ученици, 6 паралелки. И тоа, ветеринарен техничар, 102 ученика, 3 паралелки, 4 години трајање, минимум 45 поени. Техничар за фармерско производство, 34 ученика, една паралелка, 4 години трајање и 40 поени минимум. Техничар за хортикултура, 34 ученика, една паралелка, 4 години на трајање, минимум 40 поени. Техничар за агроменеджмент, 34 ученика, една паралелка, 4 години трајање, 45 поени минимум. Машинска струка, 34 ученици, една паралелка. Автотехничар, мехатроничар, 34 ученика, една паралелка, 4 години на трајање, 45 минимум поени. Хемиско-технолошка струка, месар, реформиран план и наставна програма. 34 ученика, една паралелка, 3 години трајање, минимум 30 поени. Услови за запишување. Ученикот да има завршено основно образование, да не е постар од 17 години, да се определи за план и програма за гимназиско или стручно образование. Потребни документи за запишување. Пријава за запишување од училиштето. Истата е бесплатна. Оригинални свидетелства од 5 до 8 одделение. Извод од матична книга на родините, без оглед на датумот на издавање. Потврда за примени вакцини од службите за имунизација во здравствените домови. Тие се бесплатни. Конкурсни рокови. Пријавувањето и запишувањето на учениците се врши во два описни рока, јунски и августовски, со две пријавувања во јунскиот и едно пријавување во августовскиот рок. Првото пријавување на јунскиот рок е на 24 и 25 јуни 2013. Резултатите ќе бидат истакнати на 26 јуни 2013 година. Второто пријавување во јунскиот рок е на 1 и 2 јули 2013. Резултатите ќе бидат истакнати на 4 јули 2013 година. Нашата визија е високо респектабилна, воспитна образовна установа со зајакнат кредибилитет во реонот и пошироко, која ќе представува расадник на култура, знаење и личен просперитет.